бе, денес вистинските мужи ти се у политика. Ја шо направи, викам, ако си у политика, добро, тато, тогаш одам у политика. Арно ама не знаев на која страна да тргнам, дали на лева, дали на десна. И станувам така еден ден, застанувам гол пред огледало и почнав. Прво со лева, па со десна, па со лева, па со десна, па со лева, за да видам дали поише припаѓам на левицата или на десницата. Али ја пак не можев да се одлучам, затоа што со двете раце добро ми идеше. Најпосле мислам, нели политиката е курва, ја педер, нема да се разбираме. А башка разбрав дека у политикава меѓу нашиве политичари има многу хомофоби. И сватив дека нивната хомофобија е многу тесно поврзана со патриотизмот. Еве, на пример, кога на еден наш политичар хомофоб му рекоа дека некој рекол дека во Македонија има многу педери, рикнал: „Кој е бе тој што рекол така, да го ебам у гс?“ Е, како бе хомофоб да го ебам у гс? А не иде тоа. Иако да ви кажам дека многу педерски работи се прават во политиката и во владата. Само педерските работи што се прават во владата ги викаат реформи. Еве, на пример, кога прават педерски работи у образованието, ги викаат реформи у образованието. Болоњски систем. Курот на магарето. Стануваат доктори на науки на 22 години, а имаат мозок у глава колку да не серат дома на тепих. Абе, каков е тој доктор на науки, бе, на 22 години, бе? Па они уште азбуката не ја знаат до крај. Стигнале некаде до буквата Г. А знаете вие какви беа докторите на науки пред 40 години? Абе, кој ќе го видиш побелен у тоа косата со тоа теглите на очи, не знаеш дали е космонаут или квиско. Абе, тие доктори на науки имаа енциклопедиско знаење. Денешните доктори на науки се неуки. Изгледаат како да излегле од Fashion TV. Слика има, тон нема. Ете, тоа е резултатот од педерските, овај, од реформите во образованието. А за овие реформите од здравството, знаете веќе, у онаа представата „Не ме лечи докторе, жити мајка“, оној глумецот Сашо Тасевски ви раскажуваше за нив. Е, тој, на пример, тој глумецот Сашо Тасевски, е, на пример, тој мене многу ми се свиѓа. Он е еден многу згоден тип. Сите мислат дека е хомофоб, ама уствари не е. Као што мислат дека го мрази ВМРО-ДПМНЕ, а ги сака овие од СДСМ. А он уствари на двете им поручуе. ВМРО и СДС, то су срца два, љубили се, грлили се, најебо сам ја. Односно, односно, најебо си ти, и ти, и ти, и ти, и сите ние.